Благодарам. Моето процедурално е по однос на првото барање на колегата Оливер Спасовски, имено точката за настраданите во Кочани да биде прва точка, затоа што тоа нема поголем приоритет. Само за граѓаните, не за вас, иако знаете дека, еве, да ви кажам дека пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ заедно со целата коалиција владеачка ќе гласаат за да биде точката прва точка на дневен ред. Меѓутоа, граѓаните да знаат дека таа точка треба да оди на Комисија за труд и социјала, каде што опозицијата нема дадено свој претставник за претседател на самата комисија. И ќе ве замолам да не правите политиканство на грбот на граѓаните на оваа тажна и болна тема. Имено, владата ги кажа своите мерки, кажа дека ќе се прават дополнителни напори по однос на помагањето на луѓето, отвори телефонска линија на која што досега 107 од повредените се пријавија, се направија напори одморалиштето во Пониква на Министерството за внатрешни работи да биде рехабилитационен центар и место каде што ќе можат да се згрижуваат и да се третираат на секаков начин повредените. И затоа ќе ве молам, прекинете со политиканството и со лешинарството на темата Кочани и сето она што го правите вие здружени во оваа опозиција. И да, ќе добиете можност да биде прва точка на дневен ред, за да видат граѓаните дека ги лажете и дека таа комисија во моментов не може да се одржи. Благодарам.